Mitsubishi после 10 години абстинирање го врати Colt на европскиот пазар, но водејќи се според идејата зошто да биде комплицирано кога може едноставно, тој сега не е ништо друго освен ребрендирана верзија на Renault Clio. Зошто е така, добро знаеме. Развојот на нов автомобил е доста долг и скап. Целиот процес од предпланирањето до почетокот на сериозно производство чини стотици милиони, а понекогаш и повеќе од милиарда долари или евра и ќе трае меѓу 4 и 6 години. Додека се исплати, сето тоа ќе помине уште долго време, под услов продажбата да е во рамките на очекувањата. А Mitsubishi никогаш не можел да се пофали со силни бројки на европскиот пазар. Colt беше еден од поуспешните модели и во најдобрите времења стигна до 70.000 купувачи годишно. Затоа и разликите меѓу неговата нова генерација и францускиот донатор се само кај маската, предниот браник и ретровизорите. Интериерот со исклучок на амблемот е идентичен, а слично е и опремата која е на располагање. Механичката понуда ќе стартува од 1-литарскиот трицилиндричен бензинец со 66 во атмосферската и 90 конски сили во турбоверзијата. Дизелите ги нема во комбинацијата, а на врвот од понудата е 1,6 литарскиот хибрид со 141 конска сила. Производството ќе му започне есенва во фабриката на Ојак Рено во Турција, а за цените нема никаква најави. Треба да се знае и дека Clio во оваа генерација ќе издржи уште 3, максимум 4 години на пазарот, а што ќе биде после не може да се претпостави.